Законот за државјанство ќе биде со европска знаменца, но сепак, си уште не е пристигнат во собранието пред пратениците. За јавноста и опозицијата, од македонскиот блок, содржината на законот останува тајна. Оти така се договориле ЗАЕФ и делот албанските партии, кога тие преговараа за него. Од владата велат, во законот се вметнати ЕУ регулативи, па затоа законот ќе бил со европско знаменце, но други детали не кажуваат. Од Алијансата на албанците пак велат дека се договориле законот да биде со знаменце, за да се избегнат можности за негово блокирање. Делот аналитичарите децетни. Оваа влада ги крши законите и го употребува европското знаменце за законите во кои воопшто не се соодејствуваат со европското законодавство. Ние сме сведоци дека во изминатите 4 години буквално се врши насилство врз уставот, врз законите, врз работата на собранието. Се носат многу закони кои што воопшто нема никаква допирна точка со законодавството од Европска унија, со тоа европско знаменце. Значи имаме целосна злоупотреба на европското знаменце. Целосна злоупотреба, мислам дека во овој случај најизразено затоа што до неја информација кои што дојдоа до јавноста во однос на некои одреди од тој закон, тоа е сосема во спротивност на европските закони за државјанство. Освен што тајно го круи законот за државјанство и планира да го усвои по брза постапка, власта во парламентот спроведува и досега невообичаена пракса на туркање на брза лента и на неколку други суштински закони. Среда расправа за ребаланс на буџетот, кога по традиција се останато треба да мирува. Во тек е постапка за измени на законот за лични карти, кои треба да станат повеќе јазични и со новото уставно име. Неколку месеци претходно, идентично падна одлуката и за пасошите, на нив да го има новото име. Експертите предупредуваат дека ова се прави свесно, среда летен период. Идејата дека сега е лето и луѓето не се толку заинтересирани за политика, знаете дека сега генерално веќе втората половина на јули, првата половина на август, луѓето сакаат да одморат од све буквално, па и од политика, и затоа сега се секогаш нели се прави обид да се туркаат одредени закони или законски решенија кои што се непопуларни во јавноста. Инаку предлог законот за државјанство е поднесен од страна на Алијанса за албанците. Левица го блокираше законот со уледници амандмани, а опозицијата реагира и за делови од законот во кој се предвидува државјанство да се доделува со изјави на сведоци и без услов да се познава македонскиот јазик. Дали овие точки се уште ќе бидат во законот не се знае, оти тој се кроеше далеку од очите на јавноста.